Почитувани граѓани, почитувани медиуми. СДС и Филипче молчат повеќе од 48 часа за 5 стана на Венко Филипче во Скопје, кој сега 6 години откако првпат стана функционер пријавува дека ги поседува, а со нив се стекнал пред воопшто да влезе во политика. Загрижува молкот и од надлежните институции. Доволно е да се погледнат двата анкетни листови на Филипче од 2018 и 2024 година. И ќе се дојде до едноставен заклучок дека имотот кој го поседува сега е стекнат пред 2018, но тоа не го пријавил кога станал министер. Уште пофрапантно е што пак имотот кој го пријавил во 2018 година не го пријавил сега, а ниту пријавил остварени приходи од продажба. Апелираме ДКСК веднаш да отвори предмет и јавното обвинителство да поведе постапка за Филипче. Недвижниот имот кој Филипче го пријавил во 2018, а сега го нема, е над 600.000 евра. Каде е имотот, како го продал и зошто не ги пријавил парите? Недвижниот имот кој Филипче пак го пријавил во 2024 година, а потенцираме е стекнат пред 2018, согласно достапните информации, може да се процени на над 700.000 евра. Дали Венко Филипче криел имот и при тоа заборавил што пријавил во 2018 година? Колку уште имот крие Венко Филипче? Ако се собере вредноста на недвижниот имот на Филипче од 2018 и 2024 година, се доаѓа до сума од над 1 милион евра. Институциите не смеат да останат неми. Филипче и СДС, наместо да молчат, треба да почнат да даваат одговори. Ви благодарам. Дозволете ми да прочитам и прашање кое што стигна до прес-центарот на ВМРО ДПМН и за истото да дадам одговор. Кога очекувате измените на Законот за локална самоуправа да стапат на дневен ред во собранието и дали обезбедивте двотретинско и бадентерово мнозинство? Од кого очекувате подршка? Измените на Законот за локална самоуправа се ставени како точка на дневен ред за седницата која што е закажана за 11 месецов, тоа е во среда, и очекуваме да се изгласа потребата од носењето на овој закон, а веднаш потоа, согласно деловникот, да се запазат сите процедури. Очекуваме подршка од сите политички партии, затоа што цениме дека овој закон е рационален и ги намалува трошоците на граѓаните и на државата. Ви благодарам.